Наместо да донесе реформи во здравството, државниот секретар Владимир Милошев се реформира самиот себе си. Обвини на прес локалниот огранок на ВМРО-ДПМНЕ. Иако беше еден од најголемите гласноговорници за состојбите во здравството во нашиот град, откако е на функција, не презеде ниту еден чекор за да овозможи подобри услови за пациентите. Наместо да мисли како да го зголеми бројот на медицински сестри, да вработи општи лекари, да обезбеди нови специјализации, тој единствено ги користи бенефициите што ги нуди власта. Имено, како државен секретар во Министерството за здравство, добил решение за одвоен живот, да престојува во Скопје, што значи дека на сметка на граѓаните добива дополнителни парични средства. Според ВМРО-ДПМНЕ, Милошев е школски пример за начинот на кој работат функционерите на СДСМ, без при тоа било кој од нив да поднесе морална одговорност. Во меѓувреме, животот за народот никако да дојде, велат од ВМРО. ТВ Стар се обиде да стапи во контакт со прозваниот државен секретар за здравство Владимир Милошев, но неговиот телефон остана недостапен. Наместо него, реакција испрати локалниот огранок на СДСМ, во која се вели: Заврши времето на злоупотреби на државниот апарат и уништување на здравството со заминување на ВМРО-ДПМНЕ во опозиција. Заврши времето кога министер за здравство практикуваше комплетно самоволие, а животот и смртта на пациентите зависеше од нечија волја. Владата предводена од СДСМ ги санира напластените штети во здравството, вложува во унапредување на здравствениот систем, повисоки плати за докторите и медицинскиот персонал и создавање вистинско здравство кое лечи и работи за граѓаните. Доколку има нешто спорно во работењето на кој било функционер или вработен, институциите навремено реагираат. Одговорното работење во корист на граѓаните е одлика на новата власт.